Благодарам, претседателе. Пред да почне работниот дел на денешната седница, сакам да иницирам нешто овде во ова собрание. Почитувани колеги пратеници, почитувана јавност, бидејќи месецот октомври е месец на борба против ракот на дојката и во таа насока предлагам денес да направиме нешто овде во собранието, бидејќи една од осум жени е дијагностицирана со канцер на дојка во нивниот животен век и согласно светската статистика тоа значи дека една жена на секои 3 минути е дијагностицирана од рак на дојка. За жал, една жена на секои 13 минути ја губи битката од оваа болест. Затоа треба да ја кренеме свесноста за оваа болест и во оваа битка да стоиме заедно. Денес сите ќе добиете розеви панделки и предлагам да го обоиме собранието во розово, со што ќе покажеме дека во борбата за здравје и живот не постои опозиција и позиција. Постојат само луѓе кои стојат заедно. Во борбата против ракот на дојката денес во нашето собрание ќе стоиме сите пратеници заедно. Ви благодарам.